Кога се има волја, постои и начин. Под ова мото денес во Кратово се одржа трибина посветена на улогата на локалните институции во справување со семејното насилство. Токму амбасадорката на Холандија, Мариет Шурман, која е еден од покровителите на оваа кампања, истакна дека семејното насилство е универзален феномен. Well, as the government of the Netherlands, we're happy to Холандија има задоволство секогаш да поддржува кампањи, особено кои што се однесуваат на борба и спречување на домашното насилство. Како што споменав денеска, домашното насилство е еден универзален феномен кој што постои во сите земји и затоа многу е важно она што го кажав, а тоа е да се прекине тишината во врска со него. Исто така, многу ми е мило да видам колку Македонија напредувала во тој аспект. Градоначалникот на Кратово Мите Андоновски истакна дека токму општината со која тој раководи е одличен пример за родова рамноправност. Вклученоста на жената во општествениот и политички живот е еден од факторите кои треба да го намали семејното насилство. Во таа насока и пратеничката Лилјана Поповска се заложи дека ќе го забрза процесот на ратификација на Конвенцијата на Советот на Европа за борба против семејното насилство, чиј потписник се Холандија и Македонија.